почитувани ученици, почитувани наставници, почитувани родители. Честа е моја денес да бидам присутен овде со вас на првиот ден на почетокот на новата учебна година, да им посакам добре дојде на сите ученици, посебно на дечињата, што денес ќе бидат ученици во прво одделение. Тоа е нов момент за нив. Возбудата е сигурно голема, како кај нив, така и кај вас, родителите. И мислам дека овој почеток ќе биде основа за добриот образовен систем кој што го има во нашата држава, да овие млади дечиња почнат со своето образование, да во иднина стигнат како академски граѓани во нашата држава и во нашиот град. Убеден сум дека сите заедно ќе успееме во тоа, како родителите, наставниците, локалната самоуправа и државата воопшто, затоа што децата се иднината на нашата држава и на сите нас. Како локална самоуправа направивме многу во сите основни и средни училишта, посебно за основните училишта, каде што одвоивме огромни средства за инфраструктурата на училиштата, а посебно ми е драго што во текот на оваа година набавивме IT опрема, и тоа десктоп компјутери, лаптоп компјутери, таблети во висина од 25 милиони денари. Што ми е посебно драго за нашата општина, за новата учебна година, за децата од прво и четврто одделение. Издвоивме 11 милиони денари за дидактички и нагледни средства кои што треба да ги користат дечињата во своето образование.